Продолжуваат пеколните температури во земјава. Утре Штип и околината влегуваат во портокалова фаза. Синоптичарите прогнозираа високи температури и зголемен УВ индекс, што предизвикува штетно влијание врз здравјето, но веќе од петок ќе има заладување. Во Штип и околината утре се очекува максималната температура да достигне до 40 степени, што е според дефиниција на температурите прогнозирани за ова подрачје и влегува во портокалова фаза. Инаку, утринската температура ќе биде до 22 степена. Во текот на ноќта кон петок се очекува зголемено наоблачување, кое што ќе услови и краткотраен дожд со појава на грмежи. А појава на дожд и грмежи се можни и во петокот во предпладневните часови. Во пресрет на продолжениот викенд не очекуваат температури под 40-тиот степен. Температурата во наредните денови благо ќе опадне, така што во Штип се очекува температура до 37 степени, која што ќе се задржи и во наредниот период. Во сите овие денови, во продолжениот празничен викенд, ќе има услови во попладневните часови за краткотраен дожд со ретки грмежи. Министерството за здравство со препорака до регионите каде е најавено портокалова фаза, бремените жени и хронично болни лица над 60 години да бидат ослободени од работа до 4 август, како и избегнување на градежни активности во периодот од 12 до 17 часот. Остануваат да важат советите од лекарите за начинот на однесување во овие топли денови. Трудниците треба да си ја терат редовната контрола, што е, треба да го избегнуваат излегувањето на сонце, а со тоа и да не одат на работа нормално, како и други хронични болести, не само трудниците, и хроничните болни што се, луѓе што имаат инфаркти, што имаат стендови, луѓе со мозочни удари, што имаат преживеано. Е, са, контроли треба да бидат редовни, што си ги имаат редовно, и да бидат заштитени во ладни простори, да консумираат многу течности, да јадат многу овошје и зеленчук, да се хранат со полесна храна. Инаку, препораките се однесуваат за целото население да не се излегува беспотребно во најтоплиот период од денот, да се носи светла и тенка облека и да се избегнува консумирање производи кои не се термички обработени.